Конкретно би сакала да кажам пред се дека можеби јас сум носител на генот. Никој тука не знае дали е носител на генот, затоа што се работи за така наречени автозомно рецесивни гени. Тие гени треба многу поколенија да се пренесе тој ген за да се погоди кога со соодветниот партнер и партнерот би бил носител на тој ген да биде потомството болно. Сепак кога пренесувате таков ген кој што е веќе дефектен во една од двете алели, вие ја зголемувате шансата втората, таа здравата алела која што ја врши функцијата на генот да мутира во текот на животот и да дојде до промена генетска и до развој на болести. Овој конкретен ген TPPS3 е всушност тумор супресорен ген и би се надоврзала на претходната емисија, тоа се оние гени кои што чествуваат во чекпоинтите на клетката. Дали е здрава, дали е спремна за делба и дали е добра. Да, само тоа тука да кажам, нели, она сите сме ние нешто фурнати во антиејџинг и во долг живот на клетка, скратени теломери, долги теломери. Само ќе кажам едно нешто. Клетката на канцерот, односно малигната клетка е таа со долг живот, млада, со младешки потенцијал, со долги теломери. Значи, репарацијата на клетките се одвива со тоа што се уништува таа клетка која што е стара и која што прави грешки. За жал, на ниво на клетка многу е суров животот. Дека совршенствата се невозможни кога се работи за човечкиот род и дека треба да ги оставиме само на Господ, кој е единствениот совршен, точно ќе почнеме во овој подкаст да ја поттикнуваме да размислувате што се случува во процесот на создавање на човекот, на животот, на човечкото суштество и како оди тој систематски преглед на ембрионите и на нивниот квалитет и што се случува понатаму и повторно гостинка во оваа емисија со доктор Татјана Гружанова, ние ембриологот на Нјуборн клиниката, Драгица Несторовска Тушевска. Ви благодарам. Добро ни дојдовте? Добро ве најдов. Веќе сте од домакинети, веќе полесно. Полесно, да, не е страшно, се чувствувам прекрасно, уживам во целиот процес и навистина уштенашкава сум многу благодарна за поканата. Ете така, сега треба да почнеме фактички овој подкаст, како оди тој велам нели на шега систематски преглед. Така. Да, и какви се грешките, кои се случуваат случуваат и што до што донесуваат тие грешки. Така, значи, јас би кажала дека многу често кога нашите пациенти веќе ги изолирале сите оние анатомски или физиолошки моменти кои што би можеле да ги спречуваат во патот кон родителството, тогаш веќе се препорачуваат генетски тестови од кои што првиот е кариотипот. Како што кажавме, кариотипот ги опфаќа хромозомите, односно анализата на истите, нивниот број, нивната структура и истите соодветно се спаруваат по парови. 23 пара, нели кажавме дечко и девојка, ги спаруваме и гледаме дали се соодветни по број и по структура. Понекогаш може да се случи кај нашите пациенти да имаме некој мал проблем во кариотипот и најчесто не се свесни за тоа. Не се свесни за тоа што тие промени не се манифестираат никако кога сте носители на истите. Зошто е тоа така? Затоа што бројот на гени е идентичен како кај било која друга индивидуа. Самите организми се функционираат нормално, се си е во ред, меѓутоа малце им е изместено местото на овие гени, би кажала. Тогаш веќе имаме промена во структурата на хромозомите и дел од нив може да се слепат еден врз друг, така познатата Робертсонова транслокација која што е една од најчестите причинители. Понатаму може некое делче да се прилепи за некое друго делче, исто така носителот нема никакви промени, фенотипски на изглед, но настануваат промени идентично во овој процес на мејоза кој што претходно го говоревме. Може да има исто така и промени и во половите хромозоми. Значи може сосем случајно, најчесто нели, да се дознае дека одредена пациентка има вишок или намален број на X хромозоми, да има само еден X хромозом или дериват на X хромозомот, како и машката индивидуа може да има нели еден, два или повеќе X хромозоми или па повеќе од еден Y хромозом. Да, еве тоа се познатите на пример Тарнеров синдром кој што се открива кај женски индивидуи кои што имаат нормален развој, ментален и физички, кои што имаат предизвик, нели, репродуктивен предизвик, се карактеризираат кај женските индивидуи со примарна менореја, отсуство на менструација, кога би требало и да почне тоа прво генетско испитување прв пат во животот, нели, односно на ниво на кариотип, а тоа е кога кај ни фали тој вториот X хромозом, имаат само еден. Или пак кај мажите популарниот, односно релативно чест
синдром е Клинефертелов синдром, каде што имаме вишок на X хромозоми и тие носат исто така репродуктивен предизвик и често пати се откриваат од кога ќе се види многу намален или воопшто нема присуство на сперматозоиди во ејакулатот и се прави кариотип кога се открива дека се носители на таква промена, кој што нели нема никаква промена што би можело да прави предизвик за самиот организам да функционира. Значи нема ментални, нема физички ограничувања, да, најнормално си функционира, најнормално се изгледа, но имаат сите овие имаат не сите туку би рекла скоро сите, да не биде дека сите, скоро сите имаат репродуктивен предизвик. А дури и тие со најмали промени што се, ќе ни објасни Драгица убаво и зошто, во кој процес уствари доваѓа до формирање на грешки во ембрионите, и зошто се случува тоа да имаат репродуктивен предизвик, односно не доваѓа до здрава бремено со здрав плод. Тоест, потешко доаѓа до здрава бремено со здрав плод. Дали е тоа генетски материјал кој го носи поединецот Не, да, ќе објасни убаво, да, како што кажа, не е до генетскиот материјал, туку до местоположбата. Така, да, место тоа шлепање што реков, да се прилепуваат. Како тоа може да се одгакне на време да се реагира. Сега ќе ни објасни убаво. Да. Значи, јас прво би кажала повторно дека генетиката не се лечи, туку ние гледаме да најдеме исход како понатаму да дојдеме до здраво потомство со овој генетски резултати, затоа имаме едно генетско советување кое што треба да е јасно, концизно и комплетно за брачните парови, да се кажат реалните ризици за потомството и кои исходи може да ги очекуваме. Затоа што ваквиот кариотип, како што кажав, сам по себе нема некакви потешки манифестации кај индивидуата која што е носител, меѓутоа кога ваквите хромозоми, кога ваквиот наследен материјал ќе влезе во оној процес на мејоза, како што кажавме, во процесот на создавање на половите клетки, кај мажите и кај жените, тогаш веќе имаме проблем. Имено, таа рекомбинација, тоа примопредавање на материјал помеѓу двата хромозоми кои што се наследени од мама и од тато, тука е малку изместено. Тоа изместување предизвикува во ново настанатите полови клетки да имаме небалансиран генетски материјал. Што значи тоа? Тоа значи дека дел од хромозомскиот материјал може да биде присутен во вишок, дел во мањак. Во таков случај, без разлика дали станува збор за јајната клетка или за сперматозоидот, таквата дефектна генетски, да кажам, полова клетка и да бива оплодена од нормална клетка од спротивниот пол, сепак најчесто е или инкомпатибилна со живот, понатаму може да доведе до некои синдромски плод кој што всушност најголем дел од овие механизми не се доволно истражени од едноставна причина што ваквите бременности многу рано завршуваат. Или па воопшто нема развој и имплантација, нема воопшто имплантација на плодот, а ние во инвитрото може да ги видиме. Значи всушност голем број од ембрионите кои што во научни цели биле истражени, во светски рамки разговарам, кои што немаат добар развој, имаат забавен развој, немаат правилен тек на настанито, на што очекуваме да го видиме кога го наблюдуваме еден ембрион, тогаш се гледа дека всушност тие се генетски дефектни ембриони. Но што велиме роба со грешка. Така. Што може да ја спречи тоа лошо споен, таа лоша игра, да речеме, која таков исход ќе предизвика? Дали има некоја магична формула, волшебно стапче, нешто тоа да се или подобро се спречи отколку се лекува? Така, значи нема лек за самата генетика, но може да се превенира и може да се овозможи доколку добиеме здрави ембриони, истите да бидат испитани и да знаеме точно како ембрион генетски враќаме кај еден пар. Секако, значи кога се работи ваквата генетска анализа, основа за генетската анализа се кариотиповите на двајцата партнери, значи и на мажот и на жената, и ние точно знаеме, односно колегите од генетската лабораторија точно знаат кои промени ги бараат кај овие ембриони кои што ние сме ги биопсирали. Во зависност од тоа со каква проблематика се соочува брачниот пар, имаме 3 типа на диагноза на кои што може да биде упатен од нас еден ембрион, PGT-A, PGT-M и PGT-SR. Така се вика, трите различни типа.
секако на диагноза, на диагностика за кој што ние ги упатуваме ембрионите. Зошто го правиме тоа? Тоа го правиме со цел да вратиме ембрион кој што знаеме дека е генетски здрав, дека не е обременат со онаја, да кажам, промена која што ја носи еден од партнерите и секако да ја намалиме нивната анксиозност. Затоа што знаеме дека нели, доколку вратиме било кој ембрион, многу често се случува ембриони кои што имаат морфолошки совршен развој сепак да се носители на генетски промени. Вака едноставно и се смирени пациентите дека ембрионот што е вратен при трансфер е генетски здрав. Значи вие сте тие кои навистина правите селекција, ги гледате, работите по Така, секој преглед или погруба селекција, подлабоко да. читање на оние Тој книги што спомнавме Малце на подлагок, да речеме насловите ги читаме. А тоа е груба селекција, како што кажа PGT-A, е тоа да се види дали е бројот на ембрионите како што треба, значи 46XY или 46XX. Дали случајно да не има некој вишок хромозом или мање хромозом. За PGT-M е кога веќе имаме претходно лоцирано некое моногенетско заболување. Тоа е, велам, би имале среќа кога би го лоцирале кај ембрионот, но не успеваме тоа да го направиме, заради тоа што да го бараме како моногенетско заболување, носителство кај партнерите, како барање игла во океан, не во сено, туку во океан. Баш така. Буквално така. И тогаш сме среќни дека имаме некоја насока кон што да одиме и што да бараме кај партнерите. Сега веќе постојат и различни панели кои што ги носат најчестите, ги испитуваат најчести, дури 200 и нешто, мислам дека сега новото испитување што го донесоа кај нас, 200 и нешто моногенетски заболувања, дали се носители. Така. Прво едниот партнер се испитува, после тоа вториот партнер се испитува, за да барем некаква добиеме насока кон што да одиме и ако доколку има некое моногенетско заболување, што ќе го докажеме кај едниот партнер, а што е врзано со ран губиток, неостварување на бременост, тогаш го испитуваме и вториот партнер на конкретното тоа дали и тој носител. Затоа што ако двајцата се носители на некое такво заболување, тогаш тоа е говорот зошто не доаѓа до бременост, Така. или зошто доаѓа до рани спонтани абортуси, а све е во ред. Тоа е најчестото прашање што јас како гинеколог го среќавам кај Што ни недостасува? Зашто не доаѓа Што до бременост, не може, а кај нас све е во ред. Се е во ред. Во ред е со оној мал диапазон на испитувања со кои што располагаме. А нешто што се случува на ниво на ген или на ниво на кариотип е поедноставно да се докаже, пошто методата е екзактна, точно знаеме нели што испитуваме и како испитуваме и точно се гледа со тоа кога се прави нели мапа на хромозоми или G-bending кога се прави на хромозомите, генетичарите точно знаат, Драгица работела баш токму на тоа и точно знаела да ги открива структурните грешки, бројот на на хромозомите и многу често, јас како гинеколог до бивш генетичар, многу често им се дава информација, ама тоа не е ништо. Не, тоа не е ништо за тековниот живот што ти живееш, но е нешто за репродукција. Нема гајле, не се секирај, терај си. Например, многу често имам таква информација од генетичари во Македонија што се бават со тоа. Нема никаква последица во организмот и неговото нормално функционирање, но секако има последица по репродуктивниот здравје, односно репродуктивниот капацитет на тој организам. Нека каже Драгица ако мисли поинаку, нели да ни објасни, пошто тоа е сепак нешто што биолозите многу повеќе го знаат од нас. Така, значи би разговарала за полиморфизмите, тоа е малку поинаку од мутација по дефиниција. Ете така. Што е уствари полиморфизам? Всушност полиморфизмите се промени кои што се присутни во одреден дел од популацијата, доколку над 1% од општата популација ја има дадената промена во кариотипот, тогаш викаме тоа не е мутација, тоа е полиморфизам. Всушност се работи за промена која што според класификација англиска би кажала, тоа е генетска класификација likely benign, но тоа likely многу ја менува приказната. Значи дека најверојатно е бенигна промената, во моментов нема докажани нус појави за истата, меѓутоа не значи дека тоа е дефинитивно така. Со апдейтирање на соодветната литература, тоа секојдневно се менува.
Зошто многу често ги среќаваме кај брачните парови е второто прашање. Општата популација едноставно нема потреба да прави кариотип. Так. Не се упатуваат луѓето секојдневно на такви анализи. Тоа е сепак генетска анализа која што не се работи во нормална пракса и поради тоа многу често среќаваме кај брачните парови. Одреден дел од самиве промени дури почесто би кажала дека се среќава кај машките пациенти, без разлика за тоа што се работи за автозомни хромозоми, како што се хетерохроматинот на првиот хромозом, Так. хетерохроматинот на 9-тиот, на 16-тиот хромозом, значи те се Почесто познати. кај Так. Иако кажуваме инверзија на деветка, исто доста често се среќава, теоретски тие некои промени можат да доведат до неправилна сегрегација на хромозомите, делење на хромозомите во оној процес на мејоза. Повторно се враќаме на мејозата. Значи кога се создаваат, конкретно ако зборуваме за мажите сперматозоидите, кога ваквите хромозоми со вишок на материјал, без разлика што е некодирачки тој материјал. Тој материјал, ако ја земеме книгата, тоа е белиот простор, да кажеме помеѓу буквите. Значи не интересира напишаното, го гледаме белото. И сега некој има научници кои што тврдат дека белиот дел не е битен, не кодира, нема ништо да се случи. Меѓутоа и тоа како е битен во тој момент на соединување на хромозомите. Не може правилно да се соединат. И како такви може да настанат промени во генетскиот материјал во самата полова клетка која што потенцијално би оплодила од спротивниот пол клетка. И ќе направи ембрион со одредени генетски дефекти. Значи, дипломирате молекуларна биологија, ми се чини дека ќе студирате до крај на живот. Ова е наука која е допрва експанзија, генетскиот инженеринг се нешто што бара будно следење и постојано црпење. Ја мислам дека тоа е медицината на иднината. Генетската диагностика и генетската терапија. И се надевам и се радувам дека одиме натака во тој правец. Нормално претходно треба прво етичноста да не биде на многу високо ниво, значи заради тоа што ако ние со оваа свесно сега дојдеме до такви сознанија каде што ќе можеме да менуваме со генска терапија и вакво и создаваме совршени човечки битија, мислам дека се уште оваа свест не е за тоа знаење. Ние треба прво да работиме на нашата свесност, етичност, па после тоа да успееме да стигнеме до тие височини во медицината и да ги практикуваме совесно и како што треба. До матриксот. Така. Какво е чувството кога се ова го следите, го гледате во вашата лабораторија? Радоста ваша кога нешто ќе успеете така добро да го изнесете? Какво е чувството? Тоа баш ми е... Морам да кажам дека радоста доаѓа последна. Тоа би го кажала, многу е исполнителна, меѓутоа радоста доаѓа последна, а она што е од почетокот на процесот до крај е пред се огромна одговорност, затоа што ние не работиме механички, ние се однесуваме со секоја клетка одговорно, не со секој пациентка и со секој сперматозоид. Секоја клетка ја гледаме исклучително одговорно, сакаме да го излечиме максимумот од нејзиниот потенцијал при оплодувањето и секако се радуваме на позитивните исходи, буквално како за себе да се работи. Тоа би го потенцирала. Исклучително стресна и одговорна работа, но истовремено и исполнителна и навистина радосна, би сакала да кажам. Колку трае лабораториски систематски преглед? Кога ги прегледуваме ембрионите, нашиот преглед трае 5 дена, најчесто, со тоа што има денови во кои што ние си ги проверуваме ембриончињата и точно се знае на кој од тие денови што се очекува од еден ембрион. Повторно ќе кажам, тоа е така наречената морфогенетика, така, односно како со која брзина се развива еден ембрион, со каква, дали правилно се делат клетките, кој е бројот на клетките и дали е соодветен во однос на временската рамка во која што се наблюдуваат. Сепак, тука останува овој првиот момент кој што го разговарав, односно генетиката. Затоа и кажав по претходната емисија дека тоа се потенцијални живи суштества. Технички тоа е живот, меѓутоа може неговиот потенцијал да заврши во рамки на тие денови. И токму од таму, знаејќи ги сите овие факти, ние се однесуваме со секој едно од нив како потенцијално едно човечко суштество. Дењето на ембриологот е толку 5 дена? Да, дењето на ембриологот е 5 или 6 дена. Да, во ретки случаи до 6, повеќе сме насочени до 5. Јас тука би рекла, например, еве и нова груп скрининг кој ќе се направи кариотипот, исто така да добиеме резултат кој што е сосема во ред, а пак имаме све друго е во ред, пациент кој што
не доаѓа до до посакавана бременост, односно пациенти, пар. Што се случува? Тогаш и се сомневаме дека можеби парот се носители, за среќа се тие многу помал број, многу мал процент се носители на некое, оно што го спомнавме претходно, таа иглата во океанот, на некое моногенетско заболување. Тогаш имаме генетско испитување на ниво на моногенетско на ембрионот, само доколку успееме да докажеме кој е моногенетско заболување, односно во книгата, кој ред не е напишан како што треба. Значи има уште подлабоко. Уште подлабоко, тоа е веќе најдлабокото, тоа е кога ќе се читаат гените и да се открие каде е дефектот, дали двајцата се носители на дефектот, затоа што за една особина и немаме ние само еден ген. Имаме ние алели од гени, значи повеќе гени кои што го ја одредуваат таа особина или одредена болест се одредува, се карактеризира, се им шифрира со тие алели, група на алели на гени. Така да тие треба да се откријат точно и после истата таа деформација да се бара во ембрионите и да се врати ембрион кој што е или здрав или е само носител на таа болест, а да ги нема двата лела на заболени, односно да се носители на таа. И колку време трае тоа лекторирање на натака насочи се тоа. Така, значи кога имаме конкретни случаи, односно има фамилии кои што се знае дека поколенија наназад се обременети со одреден тип на генетска болест. Секако многу е битен патернот, шемата на која што со специфичната болест се наследува. Имаме доминантни, имаме рецесивни болести. И кога веќе го имаме генетскиот резултат на оние парови кои што аспирираат да бидат родители, тогаш ембриончињата, нивните ембриончиња кои што сме ги добили во лабораторија, освен што се анализираат секако за бројот на хромозомите, се анализираат и за тој конкретен ген. Значи, секако нема поента да се врати ембрион кој што го нема тој ген и е во тој аспект е здрав, меѓутоа има вишок на нешто сосем друго. Така што гледаме да сме комплексни и затоа навистина доста детално му објаснуваме на пациентите што анализираме. Кај што ќе се докаже таква заболување. И зошто го анализираме конкретното? Затоа што не може се да се знае. Логично прашање зошто не ги прочитате сите зборови? Да, точно. Тоа е невозможно. Тоа е невозможно. Зошто? Затоа што секојдневно во геномот, особено кај идното потенцијално потомство, има промени во буквите кои што не се знае што значат. И многу е неблагодарно, навистина не е испитано, нема литература, нема публикации за конкретните промени. И вие не знаете како да го извршите генетското советување. Затоа не се чепка, би кажала, во длабокото во океанот, не чепката. Така, не онака статично да, значи точно се знае што се испитува, зошто се испитува, како се наследува и што да се очекува доколку се јавило кај потомството. Но секако дека може да се испита, например, имаше одамна случај дека еден сперматоизид генетски носител на малигни заболувања. Би сакала, ако може докторка кратко за тоа, конкретниот ген. За конкретниот ген. Затоа што тоа е, како да кажам, масовна публикација на нешто кој што не го разбираат. И новинарите кои што тоа го пренесуваат не го разбираат. Би сад баш убаво, еве нека објасни, нека биде тоа последно, да го завршиме подкастот заради тоа што е долг. Да разбиеме уште еден мит. Така. Баш би било убаво тоа да го. Конкретно би сакала да кажам пред се дека можеби јас сум носител на генот. Никој тука не знае дали е носител на генот, затоа што се работи за така наречени автозомно рецесивни гени. Тие гени треба многу поколенија да се пренесе тој ген, за да се погоди кога со соодветниот партнер и партнерот би бил носител на тој ген, да биде потомството болно. Сепак, кога пренесувате таков ген кој што е веќе дефектен во една од двете алели, вие ја зголемувате шансата, втората, таа здравата алела, која што ја врши функцијата на генот, да мутира во текот на животот и да дојде до промена генетска и до развој на болести. Овој конкретен ген TPPS3 е всушност тумор супресорен ген. И би се надоврзала на претходната емисија, тоа се оние гени кои што учествуваат во чекпоинтите на клетката. Дали е здрава, дали е спремна за делба и дали е добра. Кога тие машинчиња кои што вршат проверка на клетката докаде е, доколку двете алели на генот измутираат, тогаш ја нема таа проверка, клетката натрупува мутации и се развива
Во канцерогена, да. Така. Значи Оттаму сепак треба да е приказната носител со канцерот, Да. да. Тоа е точно, меѓутоа сакам да кажам дека самиот донор како донор во времето кога почнал да донира, овој ген малтене и да не бил истражен, а камоли да е дел од една општа скрининг програма за донори. Така што тоа би било буквално невозможно. Жалното е тоа што, ете би кажала, банката на вистина се на доста места го дала овој материјал, меѓутоа тоа можело да се случи со било кој донор. И секој од нас може да е носител на тој ген без да знае, без да има манифестации. Значи тоа не е рутинско испитување. Не е апсолутно Да, и рутинско секој може испитување. и по природа, по ин виво пат настанат да го носи тој така, ген ние не знаеме. и не мора, како што кажа Драгица, дека ќе се манифестира во текот на животот. Апсолутно. Не мора да се манифестира. веројатно. Не мора. И дополнително имаше на информација дека сепак и кај самиот донор оваа мутација било од деново, од тие новите, и токму поради била тоа наследна. мутацијата не е застапена во 50% од сперматозоидите, доколку ако беше кај сите, тогаш пола би ја носеле, пола не би ја носеле. Тогаш многу повеќе ќе Така, имаше понизок појава. е Ризикот, процентот, што да. значи дека се работи за деново мозаична мутација кај Да, кај токму самиот заради тоа донор. што тие гени кои што треба да се испитуваат, како што кажа, има патерн, некоја шема на На испитување. појавување, да, и на појавување во фамилиарната анамнеза. Кај конкретниот случај немало таков патерн, значи не било тоа нешто наследено, Така. туку напротив било одново, односно со значи денуово. Кога ќе се формира како ембрион, тогаш се Тогаш се создава таа генетска мутација. Може да објасните што е деново за нашите следачи да разберат? Така, значи деново, со деново ги означуваме сите генетски процеси кои што не се присутни во моментот кога ние сме се создале како зигот, како ембрион интраутеринон, туку се развиваат од моментот на создавање понатаму во животот. Во зависност од тоа колку рано од нашиот ембриолошки развој се појавила таа нова мутација, промена на генетскиот материјал, толку таа би била позастапена во возрастниот организам и би имала, да кажам, реперкусии доколку е, нели, патогена. Значи, може да имаме ние деново промени мал милион во нашиот организам, меѓутоа истите ако нема никаков ефект врз нашето нормално функционирање, клеточно, физиолошко, анатомско, ние не сме најчесто ни свесни за истите. Затоа што една клетка, една изолирана клетка од нашиот организам секојдневно е нападната од фактори кои што може да предизвикаат мутации. Денуово, да. Деново мутации. Затоа ни се тука тие машинчиња кои што ги поправаат тие мутации доколку се страшни, за да не се случат некои други процеси кои што се нели непосакувани од типот на канцерогени заболувања. Значи, Да, само тоа тука да кажам, нели, она сите сме ние нешто фурнати во антиејџинг и во долг живот на клетка, скратени теломери, Омери. долги теломери. Само ќе кажам едно нешто. Клетката на канцерот, односно малигната клетка, е таа со долг живот, млада, со младешки потенцијал, со долги теломери. Значи, репарацијата на клетките се одвива со тоа што се уништува таа клетка, која што е стара и која што прави грешки. За жал. На ниво на клетка многу е суров животот. Многу. Да. Ова не беше за да ве плашиме, туку напротив, за да можете да размислувате повеќе. Ако размислувате со кога се спарите, порано праќаат стројници за да видат од какво семејство потекнува, па ве интересира имотот, нели, капиталот, колку метри квадратни И дали се располагаат. Дали се Да, најбитното е колку се здрави. Значи не е битен кешот, колку што е битен генетскиот наследен материјал. Во меѓувреме, останете во добро здравје и следете на. Ви благодариме. ви благодариме на вниманието.